Lisičan radinata organizacija Nage Vaza su podrška od opština Aerodom ki organizira Eko Happening. За таа цел, утрово во емисијата во 5 до 7 гости се Драги Томовски, Данијел Милосов од невладината организација која што има необично име, па затоа моето прво прашање ќе биде што значи името, напред се добро утро и добро дојдовте. Добро утро и благодарам на поканата, любим што сме гости на ваша прекрасна емисија. Така, значи, како што кажавте, што необично на цијањето. Името емоце е земено од спортски термини и невладината организација веќе постои 6 години и веќе дава допринос за подобрување на нивните членови, нивната состојба и клима. Како сега дојдовме до идеја? Значи, тоа се веќе во рамките на нашата организација се носат програми кои ги освојуваме и како такви настапуваме кон јавноста, значи аплицираме со нив. Значи идеен творец за ова веќе еден како добро мисле, добар збор и добро дело, како се гледа и од мечката, и тук имам мајци, е еден огромен проект, значи мултиплициран, мултидименционален, и ќе опаке повеќе области. Така, овој дел, значи, под мотото, по злати го животот, со добра мисла и добар збор, е идеја и значи, творец е Александар Тасевски. И ние ја усвоивме и со тоа ја аплицирахме кон Пилотска пиварница. И го користам моментот да им заблагодарам на пива, на Пилотска пиварница, дека ни овозможува еден ваков на каква идеја да се реализира. Така. Значи, мотото на Еко Хепенингот, кој што ќе се одржи утре, е познати во животот со добра мисла, добар збор и добро дело. Тоа е испишано и на маиците кои што учесниците практично ќе ги носат. За нашите гледачи кои што утре ќе се вклучат во разговорот, кои што не гледаат, еве нашите гости донесоа комплет маичка и капа за оние кои што ќе дојдат на хепенингот да бидат веќе подготвени и со облеката. Јас би сакала нешто повеќе за овој еко хепенинг да ми кажете, значи што планирате, какви активности, кои што секако се поврзани со активностите на невладината организација. Така, суштината на самиот проект е волонтери во бели маечки, како што гледаме, и жовти капчиња, да прошетаат низ насада Аеродром, т.е. Ново Лисиче, извините, и Аеродром, во главните раскртници, и да пренесат нашата порака за добра мисла. А повеќе за тоа можам менаджерот да каже све. Вако по секој јас ке искористам проликата да се благодарам на Пилотска пиварница за цела оваа кампања, значи почна јани во мај месец, се дава медиите повеќе категории како што култура, здравје, спорт и екологија. Ние бевме во категоријата екологија. Вкупно сите постигнати дел го освоивме второто место. Ние добро, значи финанси кои што беа предвидени за второто место. И ние најрационално ќе ги искористиме за да ја реализираме нашата идеја. Конкретно за настанот што ќе се одржи, се планира, значи веќе имаме обезбедено ние волонтери кои ќе учествуваат во проектот. Сепак треба многу за да ги анимирате. Имаме поканата доста луѓе, ќе има цело ќе има деца од Лазон Гелски, значи од школата, ќе има доста голем број на дечиња кои таму ќе цртат на тема екологија. Видите цртежи ќе бидат истакнати на видно место. Исто така ќе се дадат фаворите кои се направени со цел да се дадат на најфреквентните места, значи во Аеродром и Ново Лисиче, да е што е загадувањето на голема, за да се разбуди свеста кај луѓето, да што помалку ги користат возилата, барем кога е можно да се избегне да користат на возилата, по што знаеме, во секоја седмица, значи секој чин излегува со поедно возило за на работа, да се редуцира малку тој број. Исто така, како што се газат зелените површини, како што се хвала гибра, ќе делиме на населените градини исто фари, како подсетник да имаат да не го правят тоа на арван пат. И веќе многу пат се повторува тоа здраве околина, чисто околина, но
колку повеќе се повтори, толку повеќе ќе ми се врежи мисла на луѓето во глава. Сигурно, така. Затоа ние го правиме во настан токму на прагот на првата врача. Го избравме, значи таа локација го избравме причина што таму има огромна зелена површина од страна, има огромно шеталиште, каде што е доста голема фреквенцијата на луѓе. Па, исто така, има фонтана која го носи името на нашите легенда, значи Тоша Проски. Добро, дали направивте вие, се извинувам, предходна една проекција на теренот, бидејќи зелени површини има и на други места во града. Зошто токму таму се одлучивте ова да го организирате? Тоа е населба со повеќе побројна по жители или пак и треба еколошко освестување? Мислам дека тоа е населба, значи во центар се случуваат доста настани, во парк исто како школка има еден куп настани, ние мислиме дека оваа локација им треба едно вакво размрдување. И затоа одлучивме таму да биде исто, има доста можности таму да се уреди како ние што имаме замислено, значи озвучување да поставиме штандови, да има место за децата исто како ќе цртаат. И планираме исто еден мини флешмоб, каде што ќе изнесеме на главна поревка од целата оваа кампања, значи почиста околна посрек на обштество. Малите дечни, значи, нивата искреност исто ќе придонесе во ова, тие ќе бидат носители на слоганот. Ќе бидете таму, секако, вие сте официално се поканети, се надеваме да ќе дојдете, ќе покријате настанот. И потоа ќе го пренесеме соодветно на целокупниот аудиториум и ќе се развија свеста, значи ќе се подигне барем едно скаливо повеќе од колку што е сега. Така, ова ќе може да ни кажете фотографиите кои што ги гледаме заедно со гледачите, што значат, кои се овие активности? Тоа се активности во рамките на нашиот спортски клуб за реален айкидо. И тука веќе значи почнува значи самата идеја да се реализира, значи ги видовме со облечени бели маички и капчиња и направивме еден значи тренинг во поздрав, нали, на самата идеја и да се расшири комуникацијата и свеста на младите. Така, значи во невладината Наге Ваза има спојна спорт и екологија. Да. Нешто што на вистина одговара, две различни нешта, спојни во едно, ќе дадат се надевам добри резултати. Ако може да кажам, значи сето ми ги поврзува, значи добрата мисла, позитивната мисла, пошто сите сме свесни дека се потекне од мислата, начинот кој размислуваме, ако ние се насочиме позитивно и да стоиме во тој правец, секој ќе произлезе нешто добро дело, поради тоа и наследат конкретно произлезе позлати во животот со добра мисла, добро збор, добро дело, како еден линк ми ги се до тие сегменти. Од овие активности кои што кажавте дека ги планирате за утрешниот настан, забележувам дека поканети се сите возрасти, значи од најмалите за кои што е осмислено цртање и разни други активности до највозрастните. Да. За сите по нешто има. Да, ќе за повозрастните, да речеме за младите, ќе има добра музика, да конкретизирам реге, значи која е исто доста добра музика, значи секој да реагира многу позитивно на таа музика, шири позитивни вибрации. И исто како предвисник на првата, ќе може да се дружиме на тој начин со добра музика. Исто така ќе на штамбовите ќе се дели флари кои потоа луѓето ќе може да си ги нормански пенсус со себе и да се подсетуваат на настанот и да размислуваат како да постапуваат во имена спрема природата, пошто знаеме дека начинот на кој што ние се насуваме со природата, фидбекот зависи од самите нас, тоа како еден, да речем, одраз во глава. Значи, уметност, забава, колку спортот ќе биде застапен утре, има ли? Не, спортот утре спортски активности. Нема да има спортски активности. Скокање на јаже, нешто така, нешто по-лесно за... Да, така, тој ден може, значи, јаже хуја хоп за девечинјата и така. Сепак, тука ќе биде и музиката Златно Славече, ќе има Тоша Проски музика, така да ќе биде разно видно. Ми се чини дека повеќе забава ќе има, но сепак со добра порака и еколошка мисија. Ќе застанете ли само на ова акција? Не, секако дека не има застанена, ќе продолжиме со нашите активности, пошто, како што реков, дека ова е дел само од еден огромен проект,
каде што нашите мисли и нашите енергии ќе ги, пошто работиме тимски, ќе ги усмериме за реализирање на таа визија и таа цел. Го имаме нашиот прв гледач утрево, добро утро. Дали ми се исклучи гледачот? Веројатно да, ќе го почекаме. Веројатно ќе ни се јави повторно, значи продолжувате. Сакав да прашам со оглед на тоа што предвидуваат дошт, ако заврне, имате ли нека алтернатива во организационниот дел? Ако заврне, или не сме да заврзе. Не сме да се позитивна енергија, толку очекуваме, мислам да ќе постојаше времето барем тие 3-4 часа. Се во случај да се случи тоа што не сакаме да се случи, најверојатно и нас пак ќе биде преносно за некој друг ден, па што е планирано отворено да се случува. За затворен простор не се одвестува и настан. Ние имаме на распоредно затворен, но нема да биде тоа ефектот наш. Сигурно. Колку планирате и очекувате да дојдат учесници во овој еко-хепенинг? Веќе мајци и на сте поделили, па знаете и бројка колка ваќе биде? Постепено многу, мислам, поделите некаде околу стотина мајци, стотина може би повеќе, така да очекуваме да има од масава лисиче повеќе, од нова лисиче, пак се извинувам, повеќе одзив. А од другите, пошто е малце подалеку, добро дојде ми се. Секако, значи ова е за сите жители на град Скопје, иако локацијата е Ново Лисиче, сепак поканети се сите на еден ваков убав еко-хепенинг, убав настан. Се надевам дека ќе ве послужи времето, дека ќе дојдат многу луѓе, ќе испратите еко-пораката и на тој начин ќе пречекате со сите присутни и пролета, кое што долго ја очекуваме на вистина оваа зима, никако на сите тешко ни падна. Јас се надевам дека времето ќе ме послужи, затоа што сепак таа енергија и таа вибрација треба да допре до свеста, едноставно се пренесе таа порака за почиста околина, да ја чуваме околината, затоа што како ние ја чуваме, така таа ни враќа и се разбира секој што позитивно мисле и како еден процес, значи добра мисла, добар збор и добро дело, да се затвори процесот на действување. Така, ево за крај ќе ги поканиме уште еднаш нашите гледачи, значи утре во 11 часот на детската улица пред фонтаната Тоше Пројски во Ново Лисиче. Неводината организација Наѓа Ваза со поддршка на Општина Аеродром организира еко-хепенинг со мотото «Позлати во животот со добра мисла, добар збор и добро дело». Бидете и вие добри и дојдете на овој еко-хепенинг за да се дружите и да пратите еко-пораката до сите оние на кои што им е потребна. Ми се чини дека во денешно време има земји каде што навистина може да се испрати една ваква еко порака со убава мисла. Ви благодарам за учеството во. Благодарам.